Започна жетвата на белото злато во делови од Кочанскиот регион, но земјоделците велат оваа година оризот ќе биде со најслаб квалитет досега. Ова се должи пред се на доцната сеидба, но проблемите за нив не застануваат овде. Освен квалитет, проблем е и откупната цена. Во амбарите стои дел од ланскиот ориз, па со ова се отвора можноста оризот да се откупува по уште пониска цена или да скапува по амбарите на земјоделците. Квалитетот за 2024 ќе биде еден од најлошите квалитети. Причината е, значи, касната сеидба за некои региони. Тие што посејаат 15 април до 1 мај, тие ќе имат може и подобри резултати. Приноси ќе бидат од 400 до 500 килограми по единица декар. Не е тоа проблем, проблем е нешто друго, цената е проблем. Цената е од 30 до 32 динара. Министерот беше тука, договараме се. Значи, од 40, што ќе пусти нагоре на даман, цената ќе биде 35 динара. За опалето, а за овие сорти другите, Андријата и Канејото, од 37 до 40 динара. За жал, откупувачите нека ни да помисла таа цена. Значи, ориз од 5000 килограми на 5000 тони. Стоја ориз непродаден, ке се затечат. И ако земат овие, значи новата реколта ние ќе сорчеме, ќе не оценуват и по 28 динара ќе ни го земат ориз. Што значи земјоделецо, оризарите ќе бидат у најлошото стоје во однос на сите други гранки. Цената за нешто повеќе од 30 динари за арпа е стара 2 до 3 години, но од тогаш до денеска променети се и трошоците, а цените останаа исти. Согласно тоа, треба да има и промени во цените на оризовата арпа и на белиот ориз, велат оризарите. Од крајот на 2023 до почетокот на 2024 ние имавме цена над 30 динари за арпата, меѓутоа таа беше соодветна на рандаманот кој што го даваше оризот. Значи, се уште се водиме според таа производна цена која што пред 2-3 години ја дадува од Земјоделскиот институт во Скопје. Но меѓутоа, од тогаш до денеска имаме промени во производството, значи употреба на повеќе хербициди и трошоците секако дека се зголемуваат. Белиот ориз директно од производителите на пазарите се продава по цена од 100 до 120 денари за килограм. Оризот може да остане со оваа продажна цена, но ако се намали во тој случај, тие ќе бидат во загуба.